Според епидемиолошките студии, секој четврти македонец има алергија. Веќе е започнат периодот кога алергиите се во подем. Пациентите се јавуваат со симптоми на кивање, течење на носот, печење и солзење на очите. Но лекарите појаснуваат дека не секое кивање представува алергија. Овој период, значи, имаме зголемен број на алергени. Најчестите сезонски алергени се полен трева, полен коров и полен од дрвјата. Секако концентрацијата ќе расте на одредени алергени, зависно од тоа кој на што е алергичен, ќе се манифестираат следните симптоми. Најчести симптоми се кивање, течење на нос, може да се јави и затнат нос, исто така може да се јави солзење на очи, црвенило на очи, чешење на очи, чешење на нос, кај деца многу чест симптом кој мора да се обрне внимание, може да се јави крварење од носот и секако треба да се помислува дека може тука да имаме една алергиска диатеза. Кај сите овие локални симптоми, многу е важно да се знае, не е секој кивање алергија. Значи, ако имаме 2 до 3 дена последователни, најмалку по 1 час вакви алергиски реакции, тогаш треба да се помисли дека е алергија, односно да се примети дали при изложување во надворешна средина, каде што цветаат одредени растенија, се јавува и би изборувала исто така за најтешката компликација, односно состојба алергиската астма. Астмата се јавува како една кашлица, еден визинг, тоа се слуша многу како свирежи, се слушаат исто така еден обструктивен синдром, затоа што при допир со алергените се затвараат дишните стебла и тука се јавува многу невозможен е протокот на воздух и пациентите чувствуваат стегање, тешко дишење, неможност за извршување на секојдневните активности и тоа е доста сложена состојба. Покрај терапиите со лекарства, докторите советуваат пациентите кои боледуваат од некој вид алергија да избегнуваат престој во природа кога концентрацијата на полен во воздухот е висока. Кога, например, е надвор сончево и ветровито, да не излагаат, зашто дозата, концентрацијата на полен е тогаш доста висока. Слободно може да излегуваат кога е после дожд, значи тогаш многу е ниска концентрацијата на алергените, исто така кога се изложени на високи концентрации на алергени, кога е сончево убаво време, се враќаат дома, ако може да се измие веднаш косата, да се сменат облеките, потоа кога е ветровито надвор времето, значи концентрацијата на поленот кога е во воздухот, ако може да се затворат просториите, да се стои во климатизирана просторија, исто така да се внимава на домашните животни, да се држат далеку од тие пациенти што имаат проблеми. Најважно е да се обратат на лекар и да се зема терапија на време. Значи, кај пациентите што веќе знаеме дека се предиспонирани, односно реагираат на одреден алерген, кај нив треба предвремено да се заштитат со одредени лекови. Што значи тоа? Например, ако се алергични на полен липа и пред да цвета поленот од липа, се земаат одредени терапии, антихистамински препарати во вид на таблетка се земаат и зависно од тоа на кој ниво се пројавува алергијата, дали на ниво на очи, на нос, на плуќа, значи астмата, тогаш треба да се внимава да се користат одредени препарати. Алергијата како болест е поврзана со фамилиарната историја. Поголема е можноста пациентот да пати од алергии доколку некој од неговите родители ги има. Загаденоста на воздухот, пестицидите, модифицираната исхрана се најчестите причини алергијата да се појави во поодминати години од животот на пациентот и без претходна историја на болеста во неговото семејство.